Проектот за бесплатно летување за дечиња од семејства во социјален ризик продолжува и оваа година. Да ни кажете колку дечиња од Штип ќе заминат оваа година во Струга? Оваа година од општина Штип и Карбинци ќе заминат некаде околу 70 дечиња. Во проектот се вклучени деца од социјално загрозени семејства, дечиња со посебни потреби кои што на летување ќе заминат со нивните родители, односно со по еден придружник, бидејќи е потребен. На летување ќе заминат и деца корисници на посебен додаток и други права. Да ми кажете колку време ќе трае овој бесплатен одмор за овие дечиња, кој ќе се грижи, веројатно таму ќе бидат како изминативе години спроведени низа активности со цел нивна рекреација и одмор. Оваа година од нашата општина ќе заминат некаде околу 70 дечиња, како што претходно напоменав, значи дел од дечињата ќе бидат со придружба. За нив ќе се грижат исто така волонтери од општинската организација од Штип на Црвен крст. Кога ќе се замине за Струга, кој ден? За Струга заминуваат на 6 август, а враќањето е на 12 август. Летувањето опфаќа 7 дена со шест полни пансиони, вклучен и превоз. И годинава се реализира во соработка со Министерството за труд и социјала. И оваа година, како и изминатите години наназад, поддршката ја добиваме и соработката од Министерството за труд и социјална политика во реализација на овој проект.